Од почетокот на февруари до крајот на ноември, епидемиолошката служба во Виница евидентирала 37 случаи на варичела или овча сипаница, од кои 27 се во месец ноември. По неколку дена статус кво вчера од матичните лекари стасале пет нови пријави за заболени деца на возраст од 3 до 5 години. Сѐ уште немаме прогласено епидемија заради некои наши параметри. Ние постојано ја следиме состојбата, меѓутоа некогаш се случува да во текот на неколку дена нема ни по едно заболено детенце, да речеме. Обично тоа се заболени дечиња на возраст од 2 до 5 години, значи предшколската возраст во градинките, меѓутоа поголемо отсуство не е забележано. Ние од нашата служба имаме направено увид во градинката, значи разговарано со стручните служби таму, со директорот, поголеми отсуства нема. Нема. И таа е бројката, се следи перманентно состојбата, така да ако се појават одредени параметри кои што упатуваат на епидемија, секако дека ќе прогласиме и епидемија. Даваме оние секојдневни препораки за подигање на хигиената на повисоко ниво. Меѓу заболените, од кој дел се излекувани, сѐ уште нема случаи кои побарале интервенции на инфективните одделенија, што докажува дека се следат препораките за лекување во домашни услови. Меѓу евидентираните засега има само еден родител, останатите се деца од предучилишна возраст. По најавите за зголемено отсуство на дечиња од детската градинка Гоце Делчев, деновиве се преземени мерки од надлежните служби, но простор за паника нема, бидејќи секое надминување на болеста практично значи стекнување траен имунитет.